Спортистите во Македонија, освен по маратони, трчаат и по спонзори. За да сликата за спортот во земјава биде уште полоша, македонските спортисти имаат тешки услови за тренинзи, а државата има навистина квалитетни спортски имиња, вели тетовскиот ултрамаратонец Адем Селмани. Имамо добри тркачи многу. Еве, ќе спомнем од едните, Дарио Ивановски у Белград беше на април маратонот, беше прв. И има добар резултат. И другите има неколку атлетичари што се добри. Исклучиво и за нив сигурно им фали нешто услови за да можат да постигнат уште подобри резултати. Тешко е за финансии, се крпимо така. По спонзори трчаме горе-надоле. Иначе и другите маратонци, мислим дека низ Македонија истиот проблем го имаат. Желбата е повисока и волјата, колку што е да идеш да бараш спонзори, тоа. Значи, имаш желба да идеш да трчаш, имаш паре, немаш паре, ќе се снајдеш некако, ќе идеш. Пријателството те поврзуе, спортот те поврзуе. Нови Сад, Јагодина, Белград, Крушевац, Врање, Скопје, Охридски маратон. Селмани изминатиот период учествуваше на повеќе трки, од каде понесе нови успеси. Према годините, моите години, у Врање бев втор на категорија 50-55 години. Исто и Крушевац исто бев втор. И сега последната што беше Скопје Рун 2018, 10 километри, учествував само штафетна. Уопшто сум задоволен према годините и према условите кај што тренираме у градов што ги имаме. 30-тина години Селмани речиси секојдневно трча до Тетовското кале, горе околу црквата и надолу до градот. Вели, во Тетово ова е речиси единствениот простор каде може да се тренира.